Во Македонија нема статистика колку жртви на семејно насилство се регистрирани, но нема статистика ниту колку од нив се убиени. Националната мрежа против насилство врз жените и семејното насилство решија сами да истражат колку жени се убиени во изминативе 10 години. Користејќи податоци од полициските извештаи, судовите, но и од медиумите, заокружиле бројка од 79 убиени жени како жртви на семејно насилство. Во оваа бројка е влезено и убиството во Мала Речица од пред само неколку дена, кога 53-годишен тетовец ја застрела 52-годишната сопруга и избега. Најголем дел од овие убиства се фемицидни, односно најтешка форма на насилство врз жените како последица на домашно насилство или интимно партнерско насилство. Најмногу две третини од овие 79 убиства се фемицидни и се извршени од сегашен или од поранешен партнер. Сѐ уште нема точна бројка на фемицидните, бидејќи во тек се анализите на убиствата на жените во Македонија, велат од Националната мрежа. Во анализата се земаат предвид возраста и жртвата на сторителот, односно што го имаат статус, вработен, невработен, постоење пријава во локална полициска станица и центар за социјална работа, метод на убиство, мотив, место на случување, психичка состојба на сторителот, висина на пресудата, времетраење на судска постапка, како и одбрана на сторителот и признавање на делото. Националната мрежа ќе ги презентира наодите од анализата на убиствата на жените во Македонија на крајот од месецот.